Ja, Pandev beše publicku do šanse. Evo je jedna interesna situacija gleda. Sa topkom ostana. Da li je to Dimov i... Evo je vjetnaš rabota za novi od sudija. Беа две топки во терен. Ја зема Дибов. Меѓутоа... И гледате се... Простете, морам да се насмеам. Ова беше една многу комична ситуација. Видовте, да видиме што велат правилата. Сега таму консултација. И да видиме црвен картон. Црвен картон велат правилата за оваква ситуација. И сега...